Добре дојде во Магична сцена за Катерина Илиевска-Силјановска. Здраво, Кате. Здраво, Оцо. Благодарам на поканата. Јас се викам Кетрин, по асоциација на Кетрин Зета-Џонс. Така е. Одамна ме викаш така. Долги години се познаваме. Убаво и ме викаат и различни Кейти, Кейт Мос и Кейт Буш и Кетрин Зета-Џонс и така. Кейт Винслент ме вика колешка една Кетрин Билјана. Зета-Џонс фоарна, некако. Така. Не, сите саат ни овие што ги кажавме, значи на убаво те викаат. Да. На убаво ги асоцираш луѓето. Инаку точно се знаеме уште многу одамна, уште од твоите почетоци во театарот за деца и младинци, сега си директорка таму, но почна како млада со одлична екипа и мислам дека најдобрата екипа беше таа што ја затекна, вклучувајќи и тебе. Да, може да се каже така. Секоја екипа е добра, но навистина започнав со, како да кажам, едни гиганти, големини во да речам во тој актерскиот свет, како што беа, сега да не ги набројуваме, да не заборавиме некој, нели? Ама стварно имаше одлична екипа кога дојде во театарот и многу бев горда, радосна, едва и чекав, буквално еве се на тоа не наведе муабетот, да станам од спиење и да отидам на проба. Со огромна радост си легнував со она што побрзо да заспиам за да дојде утро да одам на проба во 10 часот. Многу убави дружби имавме тогаш. Магична сцена годинава 25 години слави, значи толку сме се дружеле. Имавте вие две гримјорни тогаш, една машка, една женска. Се снимавме по представи, посебно ке машките, посебно ке женските. Вие бевте поведри, повесели женските и стално имаше убави дружења. Таму беа и Тања Кочовска, Изабела Новотни, Олгица Христовска, Ана Левајковиќ, ти. Една многу убава дружба имавме. Сега во моментов сте останати ти Ана Левајковиќ, Изабела, така. Тања направи трансфер, Олгица не се занимава повеќе со глума, но пак можам да кажам дека тоа беа денови кога театарот да и сега е одличен театар и сега многу шетате, добивате многу награди, но можам да кажам дека тоа беа како представници од Македонија кои што со гордост не представувавте сегде и се враќавте стално од сите патувања со награди. Сеќаваш на тие убави години? Може да не се сеќавам, сум била од почетокот на ете скоро на тие. Значи не сум од почетокот, јас на формирањето на театарот се разбира. Театарот постои 34 години, јас сум дошла 99-та на крај. Значи јас сум, ако е Магична сцена 25, јас сум скоро 24 години неполни. Оваа година терам 24-та како работам во тој театар. Како што ги напоменавме, затекнав многу добра екипа театарска, мислам, глумачка и техника секако и администрација, сите беа добри буквално и како колектив сите се дружевме. Разликата меѓу денешните успеси, денешниот театар за деца и младенци и тогашниот пред 23-4 години, бидејќи пред 24 не го знам каков бил, е тоа што тогаш сите, буквално сите се дружевме. Кога одевме на пат, не застанува и сакаа сите да останат со нас. Сите ансамбли од други земји, од други театри, сакаа со нас да се дружат. Секогаш Тања и Олгица ќе запееа нешто на што не може нели да одоле и воопшто да не се восхити било кој друг човек, ние ќе им се приклучевме, секако и Владо пееше убаво и јас имав смисол за пеење, имам секако и Драган Доблев и така натаму, така што сите ќе им се приклучевме на Тања и Олгица, ама они растура. Тоа е разликата. И тогаш постигнувавме успеси. Јас дојдов и ја направивме представата само што дојдов македонска приказна и имав таа среќа да со неа многу прошетавме и добивме некои 4, 5, 6 можеби гран прија. Сега таа некако представа ја наследи Роња. После 20 години назад ние лани добивме исто 4 главни награди, 4 гран прија. 3 гран прија и една награда во Риека, што е ревијален фестивал во Риека, за најдобра представа на фестивалот од страна на публиката. Таму нема награди, од жири стручно, публиката оценила. Публиката оценила од сит нашата Роња на македонски јазик, значи сепак има јазична бариера, без разлика што сме блиски, нели, републики, ама пак сме со различен јазик. Роња ја прогласија за најдобра представа. Роња и јас ја прогласувам за најдобра представа, затоа што навистина кога ја гледав Роња, така некако толку убаво чувство имав за Роња. Ова ти го немам кажано, кога почна представата, деца немирни, што не правеа, можеби и роден ден да имаше нешто, беа во еуфорија. 2-3 минути почна представата, сите се стиша, сите мирни, сите слушаат.
што многу ретко можеш да во еден таков објект каде што деца се претежно, да очекуваш таква тишина и такво внимание да има. Значи за Ронја бев воодушевен од самиот факт што децата ја прифатија на прва. Баш ми е мило што си имал таков впечаток што се ние секогаш блиску сме до мала е сцената, блиску сме до публиката, но не секогаш можеш максимално да внимаваш на што прави публиката, во главно деца, нели барем во првите редови се разбира дека седат деца. И односно се концентрираме да не ги следиме, од ако го следиме секој шум, секој нивни збор, нема да можеме да си одиграме представата. Роња е представа која изискува многу концентрација. Сепак е таква екипна, колективна представа. И да, на почетокот започнуваме, излегуваме со некои маски кои се на видум страшно смешни. И тука може би реагираат децата, ки, што и како и да реагираат. Може би се сплашат, може би се смеат, може би си викаат што е ова. Додека не застанеме ние, вака како една линија, па да има еден момент на тишина, што би се рекло драмска пауза, не е драмска пауза, тука е така започнува представата со една тишина, каде што сите почнуваат по еден ритам да чукаат, да тактираат на масата нели на која седиме, за да започне понатака тоа што треба да се случи. Сепак нека дојдат да ја гледаат пред луѓето за да видат колку е убава. Да ја гледаат само децата, треба и родителите да ја гледаат, се работи за преубава представа. Некако театар за деца и младинци, кога ќе го кажеш самиот наслов, театар за деца и младинци, тогаш возрастните мислат дека треба да ги однесат децата, внуците, а не дека и тие треба да ја гледаат представата. Јас кога некој ќе ме праша што да гледа внук ми или ќерката, јас стално им викам не внукот и ќерката, ти со се внукот и ќерката ќе си ја гледаш представата, затоа што таму има преубави представи. Впрочем, повеќето од представите што се во театар за деца и младинци се за баш да го гледа и бабата, и мајката, и ќерката, дедото, таткото и синот. Да, од училишна возраст, ама со родител, затоа што и црвенкапа не е најобична црвенкапа од сликовница, од приказна, туку е адаптирана на училишни деца, на родителите да видат поука, како не треба, како треба. Во црвенкапа нашата има другарка лоша, значи има црвенкапа е позитивецот, нормално, природно, и има другарка Иванка која што е, ајде, негативецот, условно речено, детето кој не ќе да учи. Ова сака да учи, она не. И тука настанува мал конфликт, нели? Мајката работи, професија има своја некоја друга во нашата представа, така што и црвенкапа да ја гледаат нема да се покаат. Волкот е многу нормално модерен и откачен и така натаму. Мислам направи блага споредба со црвенкапа дека и таа не е приказна бајка, обична бебешка за читање, за заспивање на дечиња. Туку сите представи кај нас се за децата и возрастните да ги гледат. Да не зборувам за младинските теми, мислам. Ќе ти се сеќавам на почетоците. И твои на Ана Левајковиќ, вие сте поубави, да речам така, убави жени, убави девојки, и стално ги игравте улогите на принцези, на позитивни ликови. И еднаш во вака неврзан разговор си правиме муабет и вие двете со Ана, до кога ќе ги глумиме овие, дај нешто лошо да изглумиме, да видиме ние лошите, вештерките или лошите. И полека со текот на времето почнаа да се редат и тие лошите улоги. Кога добиваш улога, интересно ти е секоја нова подоба, претпоставувам. Дали е добра или лоша, веќе тебе ти е се едно сега во моментот. Па да, од денешен аспект веќе ми е стварно се едно што ќе ми се падне, ќе гледаш најдобро што може да го реализираш. Ми недостасува еве најискрено во животот да одиграм некоја добра комедија, јас каде што ќе глумам комичен лик, сметам дека можам, не ми се дала шанс. Мене лично. Имаме комични представи милион, меѓутоа не сум имала доволно простор јас да така во тоа светло да се покажам, без разлика дали е бајковит комедијанти. А инаку од тогаш кога сум го искоментирала тоа со Ана до кога ќе глумиме добри, мене од тогаш валјда веднаш почна да ме кога ми се зареди ја само негативци глумам. Или сум лошата кралица, или сум не знам лоша морската вештерка од Малата сирена и многу други да не ги редам кои се така негативни улоги. Мига мислам негативците во представата. И на Ана исто почна да се реда. Ана, да, исто изминатите, да. Ама помалку. Дали помека е и во ликот и во енергијата, па режисерите и даваа да биде се уште и многу е искрено е поподвижна физички од мене и мислам
и има и балетско училиште средно, така што баш е помека во одот и веројатно и понискичка. А мене, ете, дали како висока, доста крупна и ми даваат све негативци. Не, јас стварно одамна не сум имала некој добар лик, тука во Роња глумиме сите што глумиме и мајка тука глуми, ама и таа е некој, мајката е некој така невообичаен, не е прототипна мајка, сега да речам, нежна. Тоа сакав да кажам. Те немам видено на сцена да ја запреш твојата реплика и да ги искараш или да ги смириш децата. Како, например, Тања Кочовска имам гледано многу често. Имам и други колеги такви што прават, да. Јас не практикувам така. Не сакам да зборувам да излеземе од улога. Не ми се случило да имам потреба од такво нешто. Што правам јас и други луѓе? Ако премногу зборуваат, замолчуваме. Заќутуваме едноставно. Престануваш да говориш, ништо не кажеш. Ги гледаш и викаш или може да им кажеме сега може малку да видиме, да чуеме што сака да каже колегата, рецимо, не знам, ракчето од морската, што сака да каже, да видиме што ќе му каже. Значи, да го наведеш детето да слуша, а да ги искарам да излезам сосем од улогата, тоа ми се нема случено и се надевам нема да ми се случи. Јас знам да замолчам буквално, да заќутам неколку минути, и кога секунди, тоа секунди, ама траат долго за нас, нели, актерите, пошто не знаат партнерите што да прават на сцена. А оти ако продолжиш да зборуваш, а они галамат, нема смисла. Кај нас не се случува толку често да има галама, но брзо се смирува. Мала е салата, имаме редар ќе ги смири. Но кога одиме на патувања во други градови, кај што има по 500-600 седишта, тогаш сме немокни. Им кажуваме на нивните, нели, домаќини да ги смират, но не успеваат и продолжуваме да се изборуваме вака и само ние си се слушаме, тие не слушаат воопшто. Едно време продолжуваш и да, како риба да зборуваш само, да отвараш уста, да не говориш текст. Има и такви ситуации, не се пријатни, но мора да ги разбереме и нив. Тоа е нашата базична публика, децата. Има па и многу фини. Ке сакаш уште? Кейкап Луп. Витаминка. Кај децата е најтешко да го задржиш вниманието и затоа треба навистина представата е специфична, нив да им е интересна, а не ние си мислиме дека е убава представата заради тоа што ова работел тој и тој режисер, тие и тие глумци сте, но сепак за на едно дете да му се допадне представата треба и нешто плюс од она што ние возрастните може да се очекуваме за добра представа. Да. Еве, неминовно е да се каже, првиот директор на театарот Чудиковски секогаш говореше музика многу да има и ние нормално му се чудевме како млади актери, добро, сега мора музика, мора сонгови, говориш текст, сцена, мена, една, две, сонг. И се тука дали кореографија, дали на чиста класика, прави еден како да кажам, едно решение за класична детска представа. Почнува да се менуваат времењата. Сега не правиме така сцена, сонг, па нешто кореографија, па сцена, сонг, не правиме веќе така, но неминовно да се каже дека на вистина музиката ги привлекува децата. Не можам да не се сложам со тоа до некој степен. Јас и по керката му гледам, јас сакам вика да има пеење во представата. Керка ми ги гледа сите можни представи, го обожава театарот, можеби затоа што јас сум од таму, не знам, и да не бев од таму, пак ја носев сигурно во театар, зашто цел живот сакам театар, било кој театар. Но ги обожава сите представи. Ама сепак ми вика, оваа ми е малку досадна, нема ништо, макар и фон, музика да има. Ете моето дете така ми зборува, сега да речеме. Значи, тоа е неизин, а инаку сите ги гледа со внимание. Вклучувајќи и младинските представи. И Франкенштейн има изгледано, и Едвард Раце ножици, и како ќе го делиме мачорот. Сите, и Подрум, и не знам која заборев, и што е си лечи. 11, значи она ги гледа од 9. Тие за поголемите зборувам, 9-10. Другите, тогаш претходно не сме и дозволувале нормално да гледа. Овие што ги спомна представи се младинските представи, кои што се секоја среда во 8 часот, така некако мислам дека оде така. Инаку редовните си се од 7.
Детскиот репертоар е од 7, четврток, петок и сабота, неделата веќе не работиме неколку години заради недела неработен ден. Утрински представи има, ама тоа се организирани училишта и градинки. Вторник, среда, четврток се едно. Важно редовниот репертоар е четврток, петок и сабота детска представа, среда младинска представа. Среда младинска е 20 часот. Исто за младинска представа, можам да кажам дека има такви убави младински представи, кои што жално е возрастната публика да не ги гледа и да не е информирана дека таа представа, ако појдат да се ја гледаат, подеднакво убаво ќе се поминат како да гледат представа во МНТ или во драмски, да речеме, или во комедија. Посебно ќе издвојам од овие младинските како ќе го делиме мачарот. Неодамна беше премиерата, сега брзо. Представа која што со воодушевување ја проследив, одлична представа за сите генерации, посебно за, еве да речам, некоја зрела генерација, затоа што многу убаво се спомнува за бракот како институција, како да се задржи бракот и што значи бракот за нивните деца. И тоа е така поучна представа и толку убаво ја имаат направено Јане Спасич, режисер, младо дете, толку успешна, длабока представа. Текстот мислам дека е нешто негово, во секој случај со одлична актерска екипа. Представа која што чиста десетка еве има од магична сцена за представа, не зборувам од театар за деца и младинци, него представа како представа. Точно така. Инспирацијата на Јане Спасич беше од некоја американска авторка на бестселери и требаше да се вика представата не е крај на светот. Значи по таа и затоа има една реплика во самиот представа која забележите, која што ја кажува главното девојче, главниот јунак. Па добро, не е крај на светот. Значи, така се викала книгата и сега инспирирано е овој модел, овој текст од таа книга. Јас кога дојде да работи кај нас, кога требаше да работи, велам ова што го кажав на почетокот на нашиот разговор. Јане, викам, еднаш кај нас да се направише некоја смешна представа. Кога правиме младенски, многу сериозни теми обработуваме, така што ги засегаат младите, да, но дај некоја да се насмеат, да не биде само тажно. Ке биде, вика, ова, ке има и комични моменти, ке видиш. И нормално, секој директор како на почеток малце си вика добро, да не биде ова представа која можеби нема да побуди многу интерес, но напротив, на премиерата, колеги кои дојдоа, мои пријатели и сите други што не ги познавам, се едно, кои што ја гледа оваа представа, рекоа дека, јас имав коментари чуено дека јас побава представа одамна не сум гледала никаде, во ниеден театар во градот, без разлика. Кои, мислам, дали со тоа ќе се сложат другите, не е ни важно воопшто, не знам ни јас дали се сложувам со тоа, но имав коментари од тој тип. И јас поубава представа не сум гледала не во вашиот театар, туку воопшто во било кој театар во Скопје со години. Значи, имав такви коментари. Пак ќе речам, се е тоа индивидуално, се е релативно, не знам дали се... Го поддржувам тој коментар. Но во секој случај за таа премиера имаше ноември беше некаде, или крајот на октомври или почетокот на ноември 2023 премиерата. Имаше многу убави реакции. И за Франкенштейн имаше многу убави реакции. Франкенштейн ја игравме и на МОД, сега ја игравме на МОД фестивалот, што беше есеноска, во рамките на МОД, но некако по-строга е Франкенштейн, по-темна е, целата е во црно. Многу интересна е таа, за чудовиште, за што општеството воопшто направило од сите нас да се чувствуваме како чудовишта, како Франкенштейни. А оваа представа е многу мека. Толку имам да кажам, како една линија. Впрочем, и двете овие представи ги предложив за фестивалот Војдан Чернодрински на селекторката. И двете ги гледаше, па ќе видиме што ќе одлучи. Се надевам дека ќе земи некоја за кога зборуваме за тој фестивал или воопшто за фестивалите во Македонија, тој не е најдобар, најреномиран фестивал во секој случај. Можам да кажам дека постојано има пропусти во организацијата на фестивалот. Дали е тоа од
представи кои што не заслужуваат да бидат видени како нешто најдобро од цела Македонија во таа сезона. Дали е тоа од наградите кои што се даваат на секого помалку да добие? Ме сваќа што сакам да кажам, 7 театри учествуваат од Македонија, 7 награди да има подеднако за секој, без разлика, значи негдека се прави грешка во организацијата на тој театар, инаку порано, јас се сеќам, јас сум роден во Прилеп и ги имам гледан уште од како дете сите представи што биле на тие фестивали. Разликата од поранешните фестивали до овие сегашните фестивали е што поранешните фестивали глумците беа главна атракција во Прилеп и тие беа по неколку дена додека траеше фестивалот и можеше да ги видиш и да се дружиш и да зборуваш со нив. Сега е направено, доаѓате и ја играте представата, си одите, нити знаеш што се случило, нити гледаш колега, нити пратиш што тие другите колеги направиле во Македонија, како да сме огромна држава, па вие, многу луѓе ми имаат кажано, ние се запознаваме со колегите од натрешноста или од Скопје преку магична сцена, што е жалосно. Тоа е многу тажно. Сега наброја многу работи, многу вистини. Навистина не знам од каде да почнам. Јас во организацијата на фестивалот не би се мешала. Ние сме учествувале неколку години само како детски театар ревијално. Мислам, баш буквално не сме учествувале за награда. Така што тоа и прв пат почнавме да учествуваме со младински представи. Сме учествувале со детска представа ревијално, а како гост така, чисто како придружна програма. А со младинските сме учествувале во конкуренција. Сме биле и со нашиот клас на времето, сме биле со Едвард Раце-Ножици, сме биле со Сидарта, како се викаше исто така на Јане Спасич една представа. Мислам, по мотивите на Сидарта беше правена, сега не можам во моментов на насловот да се сетам. Сме биле и со толку изгледа сме биле. Со 3 младенски представи изгледа сме биле, не можам да се сетам на повеќе. А лани за прв пат бевме селектирани со представата Роња. И за прв пат детска представа беше селектирана заедно со останатите представи што се за возрастни, да ги наречеме, ајде така. Тоа ми беше огромна радост и гордост исто така. Така да прв пат со детска не селектираше селекторката Ана. За организацијата и за... Добивте некоја награда? Доби Матеја Јанковска награда за најдобра женска улога, да. И секоја чест, мислам, не е прва, доби многу. За какви представи доаѓаат, навистина тоа не е моје да зборувам, не можам, не сакам да коментирам на таа тема, не е моја работа. А за тоа дека седиме премалку, една ноќ, можеби ни толку, е многу тажно. Не може да сме посиромашни како држава од порано, од пред 20 години. Нешто ми е многу чудно тука. Нешто ми е многу чудно. Тука едноставно многу помалку пари изгледа се важни за културните работници воопшто. Генерално на нас за колку години веќе, не знам, може повеќе од 10, не знам. Да не речем и 20. Да, се сеќавам дека порано можеби првото моје искуство на Чернодрински нешто спиеш многу денови. Или да, колку што има фестивалски денови, веројатно така, можеби не сите, не знам. Да. Нешто имаше такво дружење и навистина тоа е тоа. Тоа е фестивал. Ако нема дружење, шо? Јас не можам да гледам ни една представа. Доаѓаме ноќта, преспиваме, дента како и да е попладнето, играме вечерта, утре дента доручкуваме и си одиме. Не можеме да следиме ни една представа, можеби на некој разговор остануваме. Ете, оние што се округли маси и толку. Не може да не ги видиме конкурентите наши од Прилеп, Битола и така натаму од другите градови. Одиш често да гледаш премиери или представи во градовите? Па морам да кажам најискрено, без да лажам, дека не одам толку често, некако немам време, а и не секогаш стигнува до мене информацијата дека тогаш има. Не, има нормално на Facebook стално, но треба да го видиш тоа како настан. Не секогаш ќе те поканат на мејл за да ти е воочливо да го видиш тој. Или тој ден јас имам представа, или јас играм, или не знам што имам друго. Не толку често, но одам, не толку често. За жал не, а да, би требало секаде да се оди на премиери. Јас не сум селектор, ама убаво е да ги гледам сите представи и да... Како да не. Кети, периодов ќе е многу актуелен глумците пеат. Тоа е една манифестација која што точно не се сеќам кога почна, многу одамна почна, па направи една поголема пауза, па од лани повторно да ве собери таа екипа од
постарите глумци пеат што бевте. Тоа беа почетоците на глумците пеат, беа не такви бајковити представи, толку добро направени, толку осмислени, со толкава желба на актерите да се покажат што глумачки, што пеачки. Вие театарот за деца младинци бе тука предначевте затоа што ги имавте и Олгица и Тања и вие сите бевте дел од глумците пеат. И Владко, со тебе пеевте дуети, се сеќавам. Тие се некои настани кои што никогаш не се забораваат за луѓето кои што сме ве гледале, што ги проследиле тие настани. Многу се израдува Флани кога се возобнови сето тоа. Се надевам дека со иста жар и желба одите да ги правите тие подготовки. Сега ќе ви почнат подготовките, како оди сето тоа за годинешната манифестација? Да, како што кажа, одамна е почната глумците пеат, ме потсети на преубави времења. Јас прв пат се појавив на глумците пеат 1997 година, ми се чини, скоро да или 98, да не сгрешам, една од тие две години. Кога ме примја прв пат на глумците пеат, тоа е друга тема, специјална емисија треба за тоа да раскажам како се ме примја и како Марин Бабич тогаш, мислам, професионално се однесуваше. Исто како што кажав дека на почетокот кога се вработи во ТДМ, едва чекав да пројде ноќта, да си легнам за да станам се бајле за на проба и за на работа, се дружам со колегите, така ми беше и за глумците пеат. Секој божи ден едва чекав да отидам на таа проба. Какви и да беа пробите. Мислам, тоа на почетокот не беше со режисери, тоа беше и песна, влечи се, смисли нешто, направи, одимитирај некого колку можеш. Потоа почнаа концепции да се прават стилски, да речам, име на филм да се обработува или тематски да е, не знам, на руски цигани имаше по тие филмски, шпански, некои латиноамерички и така натаму имаше Blues Brothers, да не ги зборувам таа. Рок, исклучиво Битлси кога бевме ние, тоа сигурно ќе остане вечно запаметено. Со голема радост настапував, многу ми беше жал кога прекина, и лани кога ме викна Маја, се разбира дека сам прифатив со наискрено. Оваа година ќе се случува на 29 и на 30 март, ќе има два концерти. Подготовките се почнати, ама секој индивидуално. Дали е група, дали секој сам да си вежба песните. Јас си пеам стандардно со екипата моја корешки глумици Билјана, Гоца и Калина. Се сме сега последниве 2 години. Беше порано и Ирена со нас Ристич, но веќе не нејзин избор е да не настапува веќе на таа манифестација. И може да имам и соло сингл една песна јас. Така, може да се случи и тоа. Ми предложија Маја и Дејан Пројковски ќе режира манифестацијата. Но јас уште не сум почнала сега толку да вежбам и да се подготвувам. Се надевам има време, еве го 1 март почнува више да те плаши тоа сето, но се надевам, верувам дека има време. Многу сум од овој аспект, од ова, како се вика, од ова моја сега веќе од оваа позиција сега на која сум, и со години, и со позиција работна која имам, многу повеќе имам обврски, многу поуморна сум, да можам само на глумците пеат да мислам. Инаку го сакам, ја сакам таа манифестација бескрајно многу. И ќе се припремаме, сега ќе почнеме посериозно во март и ќе биде добро. И за крај да завршиме со вообичаените прашања, што се случува, што се подготвува, што ќе се подготвува во театарот за деца и младинци? Сега ќе започнеме на крајот на март со представата Хајди, ќе режира Драгана Гунин Стојчевска. Подоцна малку ќе започнеме мај месец некаде со Дејан Дамјановски, ќе работиме Ноќ на вештирките, еден стандарден соработник наш Дејан Дамјановски на детски представи кој прави исклучително хитчиња, добри репертоарски представи. Не базирана представа врз разноразни скери муви, Адамс Фемили и така натаму. Комедија, хорор комедија, како да ја наречам. И од септември натаму, од октомври, ќе почне да работи една режисерка Емилија Мрдаковиќ од Нови Сад. Од Бугарија режисерката по потекло, но мажена и живее во Србија. Така што таа ќе работи една представа куклена, по мотиви на некоја поезија, некоја бајка. И исто така многу поетична, многу романтична представа за едно слепо девојче, кое што околината, родителите не ја третира за дете со хендикеп и си ја третираат како најнормално дете и како тоа дете се снаоѓа во животот. Тоа ќе биде, исто планираме да биде нова хит представа куклена, која што би исто така би посетила доста фестивали. Значи да се
да се објасниме, луѓето куклените представи ги ценат како бебешки, не знам, како представи за оградинка, како не ќе ме куклени викаат многу од гледачите, но само куклените представи добиваат награди на фестивалите. Кукларството многу повеќе се цени на интернационалните детски фестивали ширум Балканот, Европа, светот. 100%. Сум сигурна од тоа, убедена, бидејќи 24 години шетам по фестивали. И да не заборавам, третото издание на фестивалот во наша организација, насловен Игор Маџиров, ќе се случува на крајот на септември, односно од 1 до 5 октомври, поточно оваа година ќе го поместиме. Имаме многу работи да гледаме во Театар за деца и младинци, за многу поводи за снимање, па до некоја наредна дружба ти посакувам убаво исполнето време. Знам дека имаш многу обврски од завале до вечер. Нека биде се средено колку што може повеќе и така да уживаш во животот и да уживаш во представите. Благодарам многу, те чекаме повторно како наша верна публика, тебе со твоите најмили така натаму и до гледање во некоја следна емисија.